Jedenfalls! E, dă-i, gledă-ci, ia ce cabia ova, oda rece che doide, se dogovori pe tuca ispod oraha da čeka, pa ova orahovi da ovdeka, ja bistap deka je tova. A, ali ke doide, ke doide ora, deba ja ni sad vreme ne čeka. E, sad ćemo. Dečko, dečko, izvini dečko, da li znaš koliko je sad? Знаеш колко е? Да, колко е сад? Батка, за 15 минути ќе биде 3. За 15 минути ќе биде 3. Абе, дечко, а де те питав колко ќе биде за 15 минути? Сега колко е сад ме интересира? Е, е, вака не можеш да се разбереш со никој, па не со женска ќе си фатиш. Не знаат со сад и да работат. О, дечко! Сад да не имаш, дечко! Дечко! Капетајц!